Вака, ја пак, јас сум горд што сум од Тимјаник, од Неготино, нели? И јас акцентот си го задржав, да. Кај мене колата уште неготински табли, личната карта ми е Неготино, значи јас сум горд на место кај што доаѓам. Сега почнат луѓето да живеат по пештери, кога имале некое место за живеење и кога имале да одат на лов, додека имало животни, ловеле, кога се немало животни, оделе на друго место, да барат екзистенција, за да може да однесе дома. Така и ние од тоа помало место дојдовме во Скопје да живееме, бидејќи сметав дека можам овде повеќе да просперирам. Да. И само кај нас е тоа, а од друго место, освен од Скопје, ако дојдеш во Скопје, си сељак. А скопјанец ако отиде во Австрија, во Германија или негден, тој не, тој е европеец, знаеш? Градски. Јас сега кога бев во Америка, во Лас Вегас, па таму имаше 500 националности. Не знам уште каков не сретнав. Па никој на никој не му кажал дека тој е сељак. Сељак. Сите се од негден дојдени, сите се борат за живот. Па Америка е Знаеш за кои сум овде сељак јас? За луѓе што сме работеле заедно пред 20 години, 25 години, кога дојдов овде по врати, кога работевме, и тие возеа коли од мама и тато и живеа со мама и тато. И сега колата му се расипала од мама и тато, оде пешки пост 20 години, живее уште со мама и тато, а Тоше купил куќа, купил кола, оде во Лас Вегас се шета. И за него Тоше е сељак. Не е успешен човек, е сељак, а тој е граѓанин голем. И сега, ако јас се срамам од моето село, треба да се срамам и од мојата држава, бидејќи е мала, бедна, сиромашна, кога одам на натпревари или било каде. Јас сум горд со македонско знаме, сегде одам, на секој натпреварување. Македонска песна, било што да е. Јас се гордеам со тоа.